Новата година сепак ќе стартува со истиот даночен систем. Најавуваната реформа за прогресивен данок нема да стапи на сила на 1 јануари. Ова денеска го соопшти премиерот Заев. Законот ќе биде пролонгиран се додека не поминат сите дебати со експертската јавност и граѓаните, но од идејата за оваа реформа не се одстапува. Знаете дека немаме предрасуди и резерви, сакаме внимателно да ги слушаме граѓаните што ќе кажат, ако навистина ова е исправно да се тера така, така ќе го тераме, но веројатно дебатата ќе продолжи после референдумот. Јас стојам на ставот, левичар сум. Праведното доначување за мене е нешто кое што помага во праведноста на севкупното општество, односно тие што имат повеќе да платат повеќе, тие што имат помалку да платат помалку. И покрај спротивставените изјави на премиерот и министерот за финансии Тевдовски околу ребалансот за буџетот, за него доправа ќе се одлучува. Следниот месец ќе биде формирана посебна комисија која ќе ги анализира трошењата на министерствата и доколку е потребно, вишокот средства ќе бидат соодветно алоцирани. Зборува со министрите и со директорите, тоа значи дека кога ќе пресечеме за потребата за ребаланс на буџетот, нема да има никакви резерви за кратење на нивните буџети кои што ги управуваат ако нема добар перформанс на реализацијата. Веднаш тие средства ќе ги реалоцираме во други капитални инвестиции, за да каде што таму покажале капацитетност во имплементацијата на таквите капитални инвестиции. Денешната пресконференција беше повод владата да се пофали за растот на брутодомашниот производ од 3,1% во вториот квартал. Покрај сите економски параметри, градежништвото и натаму е најслабата алка. Ветја дека реализацијата на капиталните инвестиции ќе вроди со плод до крајот на годината, а крајната проекција од 3,2% не се менува. Сега, полека, градежните проекти ги ставаме во колосек. Главните градежни проекти, кои што го прават волуменот на работите во државата, се неколку. Тие се автопатиштата Кичево, Охрид, Миладиновци, Штип и новите автопатишта кои што се почнаа да се градат експресните патишта низ државата на западниот и на источниот дел. Исто така тоа е железницата према Бугарија, гасоводот кој што треба да продолжи да се гради. Во овие проекти има милиарда евра. До крајот на годината владата ќе го засили економскиот тим. Ќе се ангажира специјален советник од Германија кој треба да помогне во забрзувањето на економскиот раст.